Мистерија број 1. Патот кон Трескавец. Манастирот Трескавец над Прилеп е прекрасно место, но патот и околината ноќе знаат да изгледаат на вистина морничево. Карпи и темнина, ветер и планинска тишина што притиска од сите страни. Луѓето што биле таму велат дека ноќе имаш чувство како да си далеку од спознато. Нема градска бучава, нема светла, нема луѓе, само камен, небо и тишина. И можеби затоа токму ваквите места најмногу ја будат фантазијата. Мистерија број 2. Патот меѓу Галичник и Лазарополе. Преку ден, овој дел од Македонија изгледа како разгледница. Планини, стари села, чист воздух и поглед што се памети. Но ноќе се менува. Патот станува тивок, маглата знае да се спушти ниско, а старите куќи покрај планинските села изгледаат како да чуваат приказни што никој не ги кажува на глас. Во таква темнина, секој звук од шумата делува поблиску отколку што е, секое крцкање, секој ветер низ гранките, секој чекор по каменот, те тера да погледнеш зад себе. Не мора да има докажана легенда за местото да биде мистериозно. Понекогаш доволно е само да си сам, на планина, во ноќ кога смолчи. Мистерија број 3. Кањон Матка. Матка е едно од најубавите места во Македонија, но ноќе добива сосема друга страна. Високи карпи, темна вода, пештери и тесни патеки покрај езерото. Кога ќе стивне се секој звук одекнува низ кањонот. Во таква тишина, дури и обичен шум од вода или птица може да звучи како нешто што доаѓа од длабочината. Матка не мора да биде страшна за да биде мистериозна. Доволно е да биде темна, тивка и огромна. Мистерија број 4. Отешево. Некогаш познато туристичко место покрај Преспанското езеро. Денес делови од Отешево изгледаат како сцена од стар хорор филм. Напуштени објекти, празни прозорци, темни ходници и езеро кое ноќе изгледа бескрајно тивко. Кога ветерот ќе помине низ старите згради, звукот делува како чекори во празен хотел. Токму затоа многумина велат, Отешево е убаво преку ден, но ноќе не е место каде би сакал да останеш сам. Мистерија број 5. Скопскиот аквадукт. Преку ден изгледа како стар историски споменик. Но кога ќе падне ноќ, долгите камени сводови, тишината и празниот простор околу него создаваат чувство како времето да застанало. Луѓето што поминувале таму на вечер велат дека местото делува чудно празно. Како да има нешто во тишината што не ти дозволува долго да останеш. Не е чудно што аквадуктот често се споменува како едно од најмистериозните места околу Скопје. Ова беа 5 места во Македонија каде што ноќта го менува целиот изглед на просторот. Дали би се осмелил да посетиш некој од нив позади сонце? Напиши во коментар кое место тебе ти делува најмистериозно.